Претседателот на Здружението на пензионери на Кочани Ѓорѓи Серафимов за периодот што следи најави повеќе активности кои пензионерите ќе ги реализираат. За престојниот празник Голема Богородица традиционално ќе учествуваат во одбележувањето на празникот на манастирот во Берово, а наредниот ден ќе го посетит и манастирот во Крива Паланка по повод Свети Јоаким Осоговски. Имаме програмирано тоа и плакатирано веќе јавено по програмата. Посета на манастирот во Берово на 28 август, Света Голема Богородица. Традиционално се одржува и секој пат учествуваме и ова година ќе учествуваме. После тоа на истиот ден на празник имаме покана да учествуваме и лани и преклани, овај, и беме поканети од Здружението на пензионери на Велес, на собирот кај во Чашка, исто има убав манастир Света Голема Богородица. Таму го, овај, исто така организираме да испратиме луѓе кои што се заинтересирани да идат. И на едната и на друга и на другата и по повод Свети Јаким Осоговски, тоа е на 29 утре дента, на 29 август, се организира во Крива Паланка, кај големиот манастир, исто посета организирана се иде. Сите овие се по програмата, Здружението учествува во превозот со 50%. Превозот го организираме преку Атом. Одредува се целата организација и со водич на, овај, на групите и време на поаѓање, бенефицирани овај транспорт и трошкови, има интерес и луѓето одат. Серафимов ги најави спортските натпревари и настани кои што ќе се одржат во месец септември, а на кои ќе настапат пензионерите од Кочани. Во овој месец и идниот месец имаме два големи спортски настана. Тоа е големиот четворомеч меѓу Кочани, здруженијата на Кочани, Куманово, Прилеп и Кавадарци, кои се одржуваа пред да се појави короната, овај 19 вирусот заправо, па имавме пауза од две години, сега по две години го на редот на Куманово е и на 31 овој месец, во среда, ќе учествуваме на одржување на четворомечо во дисциплините со кои тие здруженија се имаат квалификувано за овај, за републичкото првенство. Тоа, значи, ќе испадне како една подготовка, еден тренинг за подобар, поуспешен настап во Охрид на овај, на овие нови републички спортски игри. Они ќе се одржат во Охрид, веќе припреми се отпочнати, на 14 идниот месец. Нашето здружение се има квалификувано на регионалните, сите први места што ги имаме обезбедено, тоа значи квалификација на републичко првенство. Во периодот што следи, Здружението на пензионери на Кочани ќе имаат повеќе настапи, како спортски, така и културно-уметнички, кои се во програмата за работа за оваа календарска година.